Ќе се воведуваат системски решенија и законска регулатива во функција на територијата на државата, посочија денеска од Министерството за внатрешни работи. Министерот Панче Тошковски вели дека само вака може да се говори дека имаме вистински пристап кон решавање на проблемите. Поинаку, како што додатно вели, многу пати во минатото се покажало неуспешно. Ќе создадеме соодветна законска регулатива, ќе ги инсталираме сите оние технички средства кои што треба да бидат инсталирани и ќе ги ставиме во функција, ќе го ставиме во функција овој проект на територија на Македонија. Само така, само со системски решенија можеме да говориме дека имаме суштински, круцијален пристап кон решавање на проблемите. Поинаку со адхок замачкувања и популистички приоди кон проблемите, многу пати во минатото се покажало дека резултат нема да има. И нема. Станува збор за систем на граница, за одделение на еколошки криминал, за зајакнување на капацитетите на одделението за организиран криминал, како и на крим полиција и многу други, додава Тошковски. Накратко, ова се дел од основните пилари на кои што Министерството за внатрешни работи ќе биде фокусирано во наредниот период и е фокусирано интензивно секојдневно за нивна имплементација. Би сакал да говориме и за One Stop Shop систем кој што ќе го воведеме на граница, би сакал да говориме и за многу други проекти кои што ги имплементираме, би сакал да говориме и за, не знам, одделение за еколошки криминал кој што би требало да го имаме во иднина, би сакал да говориме и за зајакнување на капацитетите на одделението за организиран криминал, на крим полиција и така натаму и така натаму. Тоа секако се круцијални работи во рамки на еден нормален безбедносен систем во Македонија, а во надлежност на Министерството за внатрешни работи, но тргаме од фактот дека мораме да изградиме систем на здрави темели кој што ќе треба да продуцира во иднина суштински резултати за подобрување на животот на сите македонски граѓани. Со ваквите промени во државата не само што ќе се воведе законска регулатива со кој ќе се спречат прекршоците, туку ќе се зголеми и безбедноста за граѓаните.